Туристичките работници се црвенеат пред странците кои по долг низ години одлучиле повторно да го посетат Охрид, но желбата да уживаат во убавините спласнува штом ќе се симнат на македонско тло. За нив е неверојатно и шокантно сознанието дека изградбата на автопатот Кичево-Охрид, како што ја оставиле кога последен пат дошле, така повторно ја затекнале. Да не беше лажењето, ќе се срамевме, велат охријани и туристичките дејци, кои не знаат веќе што да смислат и како да ја оправдаат детениската изграда на автопатот. Веќе не знаеме што да им кажуваме на гостите. Има гости кои што биле тука пред 4-5 години и доаѓаат повторно, и кога ќе му кажеме моментално се гради, тие викаат па ова се градеше кога бевме пред 4-5 години. Значи малце таа приказка не поминува, барем да се адаптира и да се направи аеродром Охрид, до Охрид, барем гостите кои што доаѓаат со чартер летови од Полска, од Холандија, од Белгија, од Англија, барем да имат еден убав печаток кога ќе влезат во градот. Ни прекипе од поплаките на странците, чиј прв печаток е како да дошле во Либанскиот град Бејрут. Од и патот кон Охрид е како да се случила експлозија, велат туристичките работници. Тие на крајот од ланската година изразија подготвеност да запрегнат ракави и сами да ја завршат автопатската делница од 57 километри, она што државата 10 години не е способна да го направи. Ако ништо не се превземе како што гледаме, или дека многу слабо се работи на автопатот, кажано беше да ги собереме сите вработени во хотелската индустрија и да се собереме да направиме една работна акција, да ни дадат едно 3000 лопати и да фатиме со лопати да исполниме све. Ќе повикаме на помош и од околните села со трактори да дојдат и да направиме една работна акција. Хотелиерите апелираат пред почетокот на летната сезона да се направи барем клучката кај Охридскиот аеродром, која е раскопана повеќе од 3 години, и тоа час поскоро. Да не се повторат ланските случувања кога безмалку еден месец беше затворена главната сообраќајна артерија од Подмолје до влезот на туристичкиот центар. Автобуси со туристи од аеродром до хотелите во градот патуваат 2,5 часа, колку што трае авионскиот лет од Амстердам до Охрид. Автопатот Кичево-Охрид е огледало колку сме способни и колку не бидува како држава. Овој инфраструктурен проект тежок половина милиарда евра, кој ќе влезе во историјата на државата како најголема инвестиција, чија реализација е неизвестна, не врати 30 години назад. Гневни се туристичките работници. Поради ужасно лошиот пат, странците не само што не одбегнуваат, туку не помислуваат да поминат низ нашата држава. За транзит ја користат Јужна Албанија.